Денот на младоста беше еден од најголемите празници во Социјалистичка Федеративна Република Југославија, кој се одбележуваше на 25 мај, а се прославуваше од 1945 до 1988 година. Овој празник беше поврзан со роденденот на доживотниот председател на СФРЈ Јосип Броз Тито и првите години се одбележуваше само како негов роден ден, а во 1957 година на негова иницијатива е прогласен за Ден на младоста. Штафетата секоја година тргнуваше од различно место и до друга република, секогаш масовно пречекувана ширум некогашната Југославија. Се до смртта на Јосип Броз Тито во 1980 година, штафетата му се доделувала лично на стадионот ЈНА во Белград со пригодна честитка со желби за добро здравје и долг живот, врачувана од најдобрите младинци и младинки. Штафетата на младоста во 1980 година, која на денот на смртта на Тито на 4 мај се најде токму на патот низ Хрватска, го прекина својот пат и е положена на ударот на председателот на собранието на СФРЈ. Штафетата на младоста продолжи да постои по смртта на Тито, станувајќи символ на љубов и почит кон неговото дело. За носители на штафетата на младоста секогаш беа избирани примерни младинци, односно најдобрите ученици и студенти, млади работници, истакнати спортисти, учесници во работни акции и воопшто млади луѓе кои што се истакнале со своето образование и труд.